Во рамките на програмата за заштита на културното наследство за годинава предвидена е и непосредна заштита на манастирскиот комплекс Свети Гаврил Лесновски во селото Лесново, кој се наоѓа на 15-тина километри од Пробиштип на југозападните падини на планината Осогово. Стручните екипи на Националниот конзерваторски центар ќе изработат проект на детални конзерваторско-реставраторски истражувања на овој значаен манастирски комплекс, чија заштита се наметна како приоритет поради децениската влага која претставува сериозна закана за живописот и архитектурата на црквата. Исто така ќе се изведат и геомеханички истражувања на почвата, а ќе се изработат и проектна документација на црквата Свети Архангел Михаил и Гаврил, како и конзерваторски проект за превентивни заштитни интервенции на покривната конструкција и на архитектурата на црквата. Во текот на наредната 2016 година е планирана реализација на овие значајни активности, пошто ќе се пристапи кон конзервација на вредниот фреско живопис. Манастирскиот комплекс Свети Гаврил Лесновски во Лесново се претпоставува дека е основан од Свети Гаврил Лесновски во 11-тиот век. Под ктиторство на деспотот Оливер, сегашната црква, посветена на Свети Архангел Михаил и Гаврил, е изградена на постари темели и живописана во 1341 година.